Е, 130 лајкови и ваѓам kill track на Лаки. Поздрав, фамилио, јас сум Ники Кшелевато, ова, пет пара поголем број на блуза носиш. Нема врска. Поздрав, фамилио, јас сум Никиска, нешто, јас сум бил Никис. Прво поздрав до овој човек долу саш и ти си поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Денеска, луѓе, шо праиме? Денеска праиме реакција на Од Ставре дис трекот. Не знам, не знам шо е работа. Значи, шо се дешава? Вака, 150 лајкови, не, 130 лајкови и ваѓам kill track на Лаки. Ова само за пред видео го реков, ај нема везе. Не правам kill track, пошто не ни ме интересира тоа да се замарам со некој. Јас искрено цел проект го знам од Ставре и како и се, нешто му помогнав, нешто не, така да, пиши ме Ставре и излегвит ова, иначе да се пофалам, јас му го правев тамнелот, така да, за 17 сати имат скоро па преку 3000 прегледи за 17 сати. Вртам навака, јас се местам овде и колку сум брз. Мали измени. Океј. За почеток, има многу, ама многу добра замисла имаше човеков за направит овај. Абе, све имам овде пред мене. Имаше премногу добра замисла за направит ова и на крај пола од тој оствара, а можда и повеќе од пола, искрено. Така да, гледајте овде као демек Лаки против помало дете, саќаш и демек на него му можит, као, а јас го глумам Лаки, да се пофалам и за тоа. И само као. Океј, и сега иде другарче наше или пак секула, иде сега не, и тој викат као мали измени. Пам. Реакција на Ставре на мајка му во газ. И многу ова добро што оставил на почеток, затоа што уште од тука го тепат на Лаки, затоа што главната тема за зошто Лаки изгуби е едноставно што почна му псует мајка. Тоа е главната тема. Таа реакција, ова. Да ти еба матер и пичката, да ми го испушиш курот. Лаки, он со пцување, нема чо. Десица реда, ја ебум, гледај како во трен ќе ти слевум, кажи Саре, дали те ја реса, ти правам бенг, бенг, смеса. Ова е прејако. Искрено, го слушнав цел проект и мора да кажам дека флоуто е едноставно ни прејако, ни толку прелошо. Ама слабо е, едноставно не можеш да кажеш као убо е. Едноставно не можеш да кажеш дека е убо, затоа што има многу сечени делови и шо знам, така ми е. Дојдов тука тебе да те искинам, а не глупости да иснимам. Глупости да иснимам, стероид во крвта јас примам. Као нешо Јанко копирам, твоето IQ до мене не допира. Овој кадар искрено многу ми се свиѓат овде, со 100 кецов. Бенг, бенг, смеса. Дојдов тука тебе да те искинам, а не глупости да иснимам. Стероид во крвта јас примам. Нешо Јанко копирам, твоето IQ до мене не допира. Мајки ко тебе не пцујам, но сепак со дислајкуј те трујам. Дали видеш шо е ростење, ростење? Са овде не знам. Нико тебе само пцуење, пцуење, ставреско само докази, шириме, шириме, лажни драми, на крај извинување. Ми се правиш као некој шеф, а уствари си обичен грев, а во тебе преголем гнев. Значи, братот ја знае цела песна, ја знае пошто е добар бенгер. Искрено, јас според мене, еве едно лајкче ќе дам, пошто заборавив, пошто 10 пати му ја лајкнав, пошто 10 пати ја стаде на премиера. Со сите тие видеа го тепа на Лаки. Ама дека со овој дис трек го тепа, не можам искрено да кажам, затоа што све тоа добар текст, ама флоуто едноставно го зеза тука. Ако сакаш лажна драма, само јави се, злата ќе ти ја туриме. Бам, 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 бам. Кога ќе ме видиш, викај ме царе. Кога ќе ме слушаш, викај ме царе. И видов еден во коментар имаше као напишано, толку чекавме за ти накрај да му ја пееш неговата песна. Тоа е финтата, тоа е контрата кај него, сваќаш, као Лаки направил песна, многу лоша уствари песна, као кога ќе ме видиш, викај ме царе. И едноставно то Ставре го презел и му ја пет као, ти мене викај ме царе, сваќаш, као Лаки него да го вика царе. Кога ќе ме зборот, кажи само царе, најдобар е царот, Ставре. Лажни ги со твојот другар правиш, ама овде грин скринов искрено имат убиено. Видете. Важни giveaway-ови со твојот другар прави. Твојот другар правиш, не знам како после ова со хејт ќе се справиш. Преку видеа многу галамиш, ја во Гевгелија ти се срамиш. Те фанови многу ги мамиш, шишките кочат спуштени. Ау, не сте свесни, ова го договоривме и многу преако испадна. Шишките луди и шишоји. Кога ќе ме видиш, викај ме царе. Кога ќе ме слушнеш, викај ме царе. Кога ќе ме зборат, кажи царе. Најдобар е царот, Ставре. Кога ќе ме видиш. Ма видите каква стабилизација, брат, на рака, јам онако со професионално камериште ја снимам. Гледајте се. Види, значи, одам навака, па се враќам. Најдобар е царот, Ставре. Кога ќе ме видиш, викај ме царе. Кога ќе ме слушнеш, викај ме царе. Кога ќе ме зборат, кажи само царе. Најдобар е царот, Ставре. Победникот е Син Агол, Ставре. И овде камерманов здрвен. Не коментирам искрено, затоа што добро е. Значи, то мене многу ме бендисви, убо е и свето, али флоуто едноставно зезат. А спот како спот, секој пат знаеме да искиниме со спот, не дека сме ние Big Boss Production, ама знаеме секој пат да искиниме со спот. То си стои на место, така да, ете, едно лајкче за Ставрете и за дистреков, оти да не, појте да го поддржите, лајкнете, сабскрајбнете се, станите Ники Ксвем, најака фамилија во Охрид, ај пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра па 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 и ра.